civilmedia.mk. Slobodno, независно, отворено. Почитувани наши, добре дојдовте во Цивил Прес студио. Како што ви најавивме, во оваа емисија ќе дефилираат многу интересни гости од светот на политиката, од општеството, со кои што ќе се разговара на различни теми. Избравме оваа емисија да ви поканиме човек кој што не е некоја голема муцка од светот на политиката или пак позната личност од светот на естрадата. Се работи за човек кој што со неговата работа и со неговата позитивна енергија инспирира и илјадници луѓе низ земјава на социјалните мрежи. Неговото херојство не е херојство како на филмовите. Неговото херојство е нешто што се прави секојдневно и кое што спасува животи. Со нас во студиото е Денис Јанкуловски, попознат во народот како космонаутко. Добре дојде, Денис. Добре, ве најдов и фала на поканата. Кажи ми, што те инспирира да го правиш тоа што го правиш? Те гледаме секое утро, се будиш, веќе си пред телефонот или пред уредот за снимање, да. И на твојата публика и сервираш, односно и пласираш песна и позитивна енергија. Каде ја наоѓаш таа позитивна енергија во вакви времиња кои што се прилично несреќни кога општеството е оптоварено со една опасна болест? Она што кога започна пандемијата, кога се вклучив во оваа работа, односно во борбата во пронаоѓањето на вирусот, мене ми беше јасно дека ова ќе го работам. Значи не знаев колку ќе трае. Нормално сите се надевавме и уште се надеваме дека ќе заврши што побрзо, дека ќе требаше да биде многу пократко. Меѓутоа, токму за да можам јас да успевам секој ден да го пребродам и да го поминам на најлесен и наједноставен начин, а деновите се многу различни, некои се релативно тешки, некои се стварно навистина многу тешки денови за поминување. И морав да најдам начин прво за себе како да успевам јас всушност денот да ми биде, не да речам како песна, меѓутоа ете на еден начин како јас да си го поминам, а знам дека ќе се соочам со многу неубави моменти, страшни моменти. И во периодот кога почна карантините лани, кога луѓето се прашува, нели сите се најдовме во една нова ситуација, никој не знае што, како ќе биде сега дома најнаш затворени, и сите се прашува што ли ќе правиме, како да правиме, некои ќе играме карти, некои не знам ова ќе правиме, она ќе правиме. И јас дојдов на идеја, викам, ај да направиме секој да направи нешто што не се осмелил да го направи. А јас од секој пат сум бил порано, мислев дека сум срамежлив, нели? И никој пат не би се осмелил вакво нешто да направам кој што го правам сега. Да пееш јавно, да пеам јавно и да ме гледаат едноставно, или јавници луѓе, да. И така започна целата таа приказна, која што трае веќе над 520 дена. И многу често ме прашуваат и на социјалните мрежи, нели, во оние коментарите или вакво ќе се сретнеме, каја наоѓаш таа енергија, каја црпиш таа енергија. Јас мислам дека основата во целото во овој мој начин на функционирање е семејството, односно подкрепата на семејството и поддршката која што имам максимално, разбирање од сопругата, разбирање и секако од децата. Она што јас го имам често пати напоменато дека всушност херојот за мене е мојата сопруга, токму затоа што таа ги има преземено... Значи суперхеројот има свој херој. Има суперхеројка, да. И таа ги има преземено сите оние функции, домашни функции кои што се карактеристични за едно семејство, и токму затоа јас можам да издржам еве до ден денеш. Опасноста е секојдневна. За вас, здравствените работници, да. Буквално од моментот кога влегувате во скафандерот со сите тие ракавици, маски и така натаму, помина година и пол од пандемијата, секој ден танцувате со болеста. Всушност, да. Вие работите, ако не сте на вакцинален пункт, ве гледавме во Борис Трајковски, вие одите на терен, или сте на друг вакцинален пункт, каде примате луѓе, и зимате брисови. Да. Има сигурно многу тешки ситуации. Како успевате да задржите ладна глава? Што ви поминува низ мисловниот процес тогаш? Во сите овие, не знам веќе колку се, речи си скоро две години, како што спомнавте,
имало многу различни ситуации. Значи, од убави, многубави, најубави, секоја што е најубавите се со дечињата поврзани, до ние страшни ситуации, каде што не идуваш на траурни ситуации, во влегуваш да земеш бриз во семејство, каде што изгубиле член два па и три некогаш, не дај Боже, да се случува тоа. Меѓутоа, ете, тоа се случува. Како се издржува сето тоа? Знаете како? Јас, например, влегувам во некој дом каде што има починат, мислам дека се случило и сам утрината да биде починат некој од членот семејството од корона. Многу тешка ситуација, таму нема што ни да кажеш, едноставно влегуваш, земаш бриз и тоа е тоа. А наредниот момент може да ми е налогот да ми се работи за некој детенце кој што со душа го чека космонаутко да дојде. Значи, кога ќе излеземо јас од едниот терен, од едното место каде што сум земал бриз, кој што било многу тешко и секојдневно е борбата, фактички тешка со такви ситуации, веќе јас морам тоа да го ставам негде на страна. Јас колку и да сакам да го избришам, не може, затоа што сите сме луѓе, сите имаме емоции. Но тоа емоции. На страна се таложи, така? Негде да биде, да, и тоа се таложи. Ама се обидувате преку музика, преку песна. Точно, да го... Да, и сето тоа и што се случува. Јас кога ќе излезам од некоја таква ситуација, во кола го пуштам радиото најгласно, слушам музика, пеам едноставно и најгласно може, уствари, може да и се чуди некој кога ме гледа. Јас најгласно што може да пеам, затоа што така тоа мене ми е вентилот на начин на кој што го исфрлам таа тегоба, за да можам кај детето кој ќе влезам сосема друг да бидам, затоа што детето нормално сака насмевка, сака шега да се направи. Детето ме чека со цртеж, например, сака да ме подари. Јас не можам да бидам тука натажен. После тоа може повторно да има некоја таква ситуација, меѓутоа, ете, да речем од една страна, успевам се уште да се сетирам, да функционирам на тој начин, затоа што мора едноставно така за да се одржи бистра глава. Се случува ли некогаш да отидеш на терен во семејство кое што не верува едноставно во болеста? Слушнавме, нели, се слуша по медиумиве, на социјалниве мрежи, различни дезинформации за вирусот, за вакцините, не дека во вакцините имало чипови за 5G технологија, дека имало графен, дека имало, не знам, алуминиум, железо, дека не прскаат со вирусот авиони. Што им кажувате на тие луѓе едноставно? Како се справувате со тоа? Вие сте медицинско лице, стручен за областа. Сега кога слушате такви работи, да, нели ви доаѓа природно да реагирате, да објасните, но некаде нели нема простор за разбирачка едноставно. Се среќаваме сите, значи и колеги заедно, тоа што го работиме, се среќаваме со таква ситуација и додека одев на брисеви, еве повторно сега пак сум повторно на земање брисеви и со вакцините исто. И искрено да кажам, малку ме чуди сета таа, како да кажам, недоверба во науката. Она што јас цело време, еве, ајде да речам, го пишувам, го пропагирам на социјални медиуми, она на кое што го кажувам кај некои луѓе, каде што сепак ќе проценам дали јас можам да разговарам со некого, нема нормално да влезам во дуели, нема да се расправам, јас сум одишол бриз да земам, тоа ми е задачата. Меѓутоа, некој, ете, ќе се опушти малку на по-благо ниво да разговарам. Она што го кажувам повторно, мислам, пак ќе кажам, она што го кажувам цело време е тоа дека може да не веруваат во ништо, значи може да не веруваат во вирусот, може да не веруваат во било што. И јас исто не можам да кажам дали е вирусот природен или вештачки, дали е амерички, кинески, руски, на крај крајба. Ништо тоа не е битно, не е пресудно. Битно е дека вирусот битно е тука. Дека е тука, значи го има вирусот година и кусур. Дали ни го донеле, дали ни како ни го како се расширил, не навлегувам се до тоа. Значи, вирусот е тука и коси едноставно 6000, над 6400, не ја знам последната бројка, ама над 6400 луѓе, роднини, пријатели,
знајни, не знајни, не е битно. Значи, сите се тие, ако почнеме да правиме муабет со некого, сигурно роднина ќе испаднеме. Толкава ни е државата. Значи, сите тие многу прерано од почина и од тива. Единствена препорака, ако веќе гледам дека не идувам на беден, кај што не можам малку да пробиам, е сепак да се заштитуваат колку што можат. Затоа што заштитата за прво себе си, тоа што го прават за себе, значи да се заштитат себе, а со својата заштита тие ги заштитуваат и останатите во околината. Првите што им се во семејството, па потоа останатите и комшиите и пријателите. Факт е дека не идуваме на ситуации каде што не верувам јас во ова нема врска, излегува позитивен, излегуваат уште 5, 6, 10 члена од фамилијата позитивни, тој упорно вика дека не верува во ова и тука не можеме да се докажеме. Затоа јас, мене ми е едноставно криво што ние премногу време изгубивме во докажување и објаснување. Некои работи, како што, например, ако јас ви речам вас, носете маска, затоа што треба да се носи маска, не од што сакаме да носиме маска, ви кажам еднаш, ви кажам два пати, веќе на кај трет пат е проблем, зашто не носите маска. А после години и пол ние истото да окажуваме дека треба да се чуваме, се пазиме, тоа малку е поразително. И спомнавме социјалните мрежи, вие сте таму активен и присутен, да. Имате стотици реакции на било која објава што ќе објавите, што и да напишете, тоа што е карактеристично за вас е дека во тие објави нема воопшто негативна комуникација, постојано е или музика, или некоја позитивна порака. По тоа двоите малку, голем дел од јавните личности, инфлуенсери, политичари и така натаму на социјалните мрежи, чија што комуникација е оптоварена со дезинформации, лажни вести, говор на омраза, навреди, клевети. Лукање еден кон друг. Па, да. Сигурно сте свесен за околината, но вие имам впечаток како да сте одбрале да игнорирате таа темна страна на општеството, или може би мислите, или се трудите да ја победите со позитивна енергија. Како е вашиот однос кон тој говор на омраза, дезинформација и се тоа што се случува на социјалните мрежи? Знаете како, дефинитивно влијае, нормално кај секого влијае таква работа. Не мора да е директно кон мене, доволно е да ги што ги читам сите тие, како да кажам, небулози, едноставно не за мене нелогични работи. Меѓутоа, за да можам јас правилно да ја изведам работната задача која што ми е дадена, за да можам да отидам да земам бриз, да биде бриз одземен како што треба и да сум сигурен дека сум го направил тоа како што треба, за да е резултатот 100% од моја страна сигурен и од лабораторијата, јас морам да ги игнорирам сите тие работи, затоа што сето тоа ќе ми влие во денот, ќе ми влие во неделата, значи едноставно сум се решил да прво да го игнорирам сето тоа, не дека не влие, пак ќе кажам, ама оставам го тргам на страна, едноставно не реагирам затоа што ќе ми засмета, дефинитивно ќе ми засмета. Од друга страна, се трудам со мојот начин на пристап во денот, значи таа песната, еве веќе почне по две песни, се смееме некој како, значи, како на 12 сати, да, на 12 сати дека ќе се појавувам. Мене прво кажав, нели, тоа за мене е многу убаво, за мене е вентил, меѓутоа гледам дека на многу луѓе им помага, макар 5 минути или 10 минути во денот, тие ќе ги оттргнат мислите од сите овие работи кои што претходно ги спомнавте. Од вестите кои што не се вести веќе, кои што каде што нема никаква убавина, каде што само слушаме цел ден е ВМРО СДСМ и само тоа го слушаме цел ден, говор на омраза, овој рече нешто, овој вака кажа, па овој се направи, цело време само тоа го слушаме. Ни фали убавина. Јас се трудам со мојот, јас сум секогаш позитивен. Значи позитивен осем во корона, нели? Секогаш гледам на денот да гледам со насмевка, со љубов, со убавина и сакам тоа да го пренесам или да ги заразам од една страна другите луѓе, затоа што мислам дека премногу недостасува и она што мене ме плаши од една страна е што сепак кога ќе заврши сето ова ќе има многу работа за психолозите и психијатрите. Тој, како што имаат американци, на посттравматски синдром, а посткоронски синдром, мислам дека ќе има, се надевам дека нема да биде со страшни последици, ама ете, јас на еден начин се трудам денот на луѓето малку да им го раздвижам, да им го разувам колку што може, и мислам дека убаво е примерно, тоа ми е многу драго во секој случај.
веќе влезе во, во делот каде што нели би сакале да, да, да позборуваме малку за иднината. Не само пандемијава, и политичките процеси и сето она што се случува во нашата земја во последниве години, но особено пандемијата ги покажа и обштествените и системските слабости, но покажа и каде сме силни како обштество. Што мислите дека, дека треба да направиме како обштество за да напредуваме? Во смисла на, во вредност на смислајте, да речеме, почнувајќи од тука, каде ја гледате нашата земја Северна Македонија по 10 години? Дали, дали со овој капацитет што го имаме, со сите овие проблеми околу нас, ја знам дека сте оптимист по, да, по вокација, затоа се обидам да, да се обидувам да извлечам некакви оптимистички прогнози на космонаутка, е да речеме, во најдобар можен случај каде ќе се најдеме за 10 години. Јас малку би го преформулирал прашањето каде ја гледам земјата. Земјата тука ќе се види, него народот, проблемот е со народот всушност, и народот е тој кој што го прави општеството, општествените промени и едноставно патеката по која што би чекореле. Не сакам да звучам како оние избор на мис каде што нели сакам да има мир во светот, меѓутоа на вистина би сакал кај луѓето да се промени свеста, свеста и совеста, да се прифатат некои работи како реалност, затоа што колку побрзо ние прифатиме дека, еве конкретно зборуваме нели за пандемијата, за вирусот, колку побрзо прифатиме, па и ден денес не е доцна, никогаш не е доцна да прифатиме дека се уште вирусот... многу луѓе не прифаќаат дека постои. Затоа, затоа можде и е се пролонгирано и трае толку време од една страна, меѓутоа колку побрзо прифатиме ние дека вирусот е тука, дека ние мора да се смениме, дека мора да бидеме многу подобри како луѓе, мора да се почитуваме повеќе, мора да сфатиме дека интернетот не значи дека се она што не сме смееле да го кажеме, можеме да го кажеме на најбезобразен, највулгарен и најомразен начин кон било кого, и, и дури да се кријат за сето тоа. Значи, едноставно, треба многу повеќе да се гледаме како луѓе. Значи, човекот, како човек, треба многу повеќе и побрзо да се издигне пред се. Колку ни е побрзо тоа го направиме, мислам дека и државата нормално, и општеството, и сите ќе бидеме многу подобри, многу пофункционални. Треба да, да се сменат многу работи. Ние ако, ако навлегуваме во се она што јас би сакал да се промени, верувам дека, дека има простор, има начин. Ај малку да, да навлезам во политикава на кратко. Мислам дека сега има еден период, гледам барем по социјалните мрежи, ми дава надеж дека има доста млади, доста непристрасни, кои што некако се пронаоѓаат, изгледа сепак малку повеќе во политика, кои што можат да дадат нешто повеќе. Меѓутоа, не само, не само младиве, не само постариве, значи, тие што се занимаваат со политика да сватат и да разберат дека политиката треба да ја водат за народот да биде таа политика, а не за полнењето на джебовите. Ние 30-тина години само тоа го гледаме, за жал, затоа не можеме да тргнеме од негде. Меѓутоа, колку и да не сакаме и НАТО, колку и да не сакаме, не знам, Европска унија или било што, тие таа е перспективата, сами не можеме, дефинитивно. Не сме моќна, не сме држава која што има нафта премногу или не знам богатства, за да речеме да, дијаманти, за да речеме не ни треба никој, сами ќе функционираме. Зависиме од некого и тоа треба да го прифатиме. И тоа е она што треба многу побрзо да го прифатиме. Јас се надевам дека нема да чекаме да чекаат моите деца промени некои да настанат во нивно време, туку ние ќе ги направиме промените многу побрзо, за 5 па и 10 некај години, ама едноставно да им покажеме и да оставиме нешто. Работата е да оставиш нешто што ќе трае, а не да, да нема со што да се гордеат ниту со своите предци, ние родителите, ниту да имаат парче земја или не знам како да го наречам. Значи мора малку тука да се поработи повеќе, по мене. Денис Јанкуловски, космонаутко, беше гостин во Цивил Престудио. Ви благодарам многу за овие размислувања, а вие, драги гледачи, останете и понатаму со Цивил Медија, следете на, наш, на нашата веб страница и на нашите платформи на социјалните мрежи, каде што можете да видите и многу други интересни содржини. Се гледаме наскоро. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.